Власта планира уште вечерва или најдоцна утре вечер, доцна во ноќта да ги усвои заклучоците кои го одобруваат францускиот предлог, пошто министерот за надворешни работи веднаш би заминал за Софија да го потпише контраверзниот протокол, неофицијално дознава Алфа. Доколку се оствари ова сценарио, првата, така наречена меѓувладина конференција помеѓу Македонија и Европската Унија би се одржала веќе наредната недела. На власта и се брза за да го фати последниот рок пред еврокомесарите да заминат на одмор. Ваквата опција ја најави и самиот Османи. Доколку после консултативниот процес владата донесе одлука дека го одобрува пакетот, тогаш јас можам веднаш да организирам средба на меѓувладината комисија со Република Бугарија и да пристапиме кон потпишување на протоколот. Тој за дел од медиумите соопшти и дека протоколот кој се уште се чува во тајност ќе бил објавен моменти пред да се стави подпис на него или откако веќе ќе биде потпишан, што за јавноста ќе биде предоцна. Документот кој веќе го објавија бугарските медиуми се осврнува на историските прашања и спроведувањето на договорот за добрососедство како дополнителни услови за понатомошниот пат за интеграција на Македонија во Европската Унија. Силен притисок да се оствари ова сценарио доаѓа и од Тирана. Иако европските челници неколку пати се произнесоа против, на заедничката пресконференција со еврокомесарот за проширување Вархеј, албанскиот премиер Рама го предупреди македонскиот парламент дека ако не се донела позитивна одлука, ќе барал одвојување од македонско-бугарското прашање. Се надевам дека резултатот од дебатата во парламентот на Македонија ќе биде позитивен. Ако е така, конференцијата дефинитивно ќе биде свикана наскоро. Доколку не биде позитивен, веднаш следниот ден ќе продолжиме да бараме одвојување на Албанија од бугарско-македонското досие. Што се однесува до Албанија, според еврокомесарот Вархеј, таа направила се за да дојде до првата меѓувладина конференција и очекува веќе следната недела таа да ги започне официјално преговорите.